Прволигашот Башкими не ја започна сезоната како што посакуваше, откако стартуваше со дури четири порази во низа, и тоа високи порази. На стартот од сезоната Башкими загуби во Кратово од Силекс со 6-0, а потоа дома загуби од Тиквеш со 1-5, и тоа се рефлектираше со брза реакција, откако Шабан Сулимани дојде на тренерското столче на Башкими на место на Гајар Џепи. Младиот стратег дебитираше со минимален пораз од Расими од 1-0 во гости, а потоа Башкими загуби со 3-0 од Брегалница во Штип. Пред Сулимани е период кога ќе мора итно да го стабилизира резултатски клубот, да изнајде начин како да дојде до прв позитивен резултат и брзо да се фаќа позитивен резултатски приклучок. Прва можност ќе биде веќе во петото коло против Шкендија Рачиново на домашен терен, против дебитантот кој има форма од два порази, едно реми и една победа и во нешто подобра ситуација ќе гостува во Куманово. Ако се земе предвид фактот што конкуренцијата околу опстанокот ќе биде силна, тогаш секој бод ќе биде повеќе од важен и колку порано се обезбедува, толку полесна сезона би имала секоја екипа, а во случајот Башкими. Последните две екипи спаѓаат директно во Втората македонска фудбалска лига, а пак осмопласираниот тим ќе игра бараш за опстанок против третопласираниот второлигаш.